Уште еден заслужен триумф на ракометарите на Прилеп во натпреварите од плејофот во машката ракометна Суперлига. Триумф вреден ракометна Европа за прилепскиот суперлигаш. Работнички Прилеп конечни 29-31, полувреме 16-14. Кај домашниот тим Марсенич имаше најмногу реализации, вкупно осум, а Мојсовски постигна шест гола. Кај домаќините Талески и Турченко имаа по шест реализации, Бозаровски, Георгиевски и Ангелевски постигнаа по пет гола. Прилепчани конечно ќе имаат учество во ракометна Европа, а останува во вторник пред својата публика против актуелниот шампион Вардар да го прослават и влезот. Дуелот со Вардар се игра во салата од Средното училиште Ристе Ристески Ричко, во вторник со почеток во 18 часот. Машката шаховска репрезентација на Македонија доби нов селектор. Интернационалниот мајстор Маријан Митков, кој во наредниот период треба да го соопшти и составот на репрезентацијата за шаховската олимпијада во Баку, Азербејџан, која ќе се одржи од 1 до 14 септември. Последен рок за пријавување на составот е 30 јуни. Деновиве треба да биде избран и селекторот и на женската шаховска репрезентација на Македонија. Инаку, делегација на Шаховската федерација на Македонија неодамна го посети Европското поединечно првенство, кое се играше во Џаковица, Косово, каде се продлабочи и соработката со Косовската шаховска федерација, а во план е и во иднина да се одигра и пријателски натпревар меѓу селекциите на Косово и Македонија.